Престојот на дечињата од најмалата група во градинката Ташко Караџа во општина Бутел, во населеното место Радишани, од сега ќе биде многу попријатен и побезбеден. Имено, општина Бутел изминатиов период работеше на реконструкција на делот за јасли, при што беше комплетно реконструирана бетонската плоча. Станува збор за постар проблем поради кој се појавило тонење на плочата. Со реконструкцијата заменета е целата плоча на површина од 800 метри квадратни, со што престојот на децата и вработените станал значително побезбеден. Покрај тоа, комплетно е сменет и мебелот, со што дечињата добија нови креветчиња, тоалети и ПВЦ прозори. Денес, после 25 години од отварање на оваа градинка, се отвара комплетно реновираниот дел на стариот објект Ташко Караџа, делот е во јаслениот дел, каде што се згрижуваат 100 дечиња од најраната возраст, од 9 месеци до 2,5 годишна возраст. Причината за ваквото темелно реновирање на овој дел од градинката е поради тонењето на основната плоча, која што беше во третата занимална и пред 5 години Санитарната инспекција и Министерството за труд и социјална политика го затвори тој дел на градинката, бидејќи беше небезбеден. Со помош и финансирана од страна на општина Бутел и на големо разбирање на градоначалникот на општина Бутел, не се реновираше само тој дел каде што тонеше плочата, идејата од градоначалникот беше да се реновира комплетно целиот овој дел и да се создадат поубави услови за дечињата кои што ќе престојуваат понатаму. Во моментов, тука се згрижени 70 дечиња, очекуваме поголем прилив, а со тоа и да се надминат проблемите кои што ги имаат родителите во општина Бутел, односно Радишани, населба Радишани, за згрижување на нивните најмили. Како што напомена и градоначалникот на општина Бутел Велимир Смилевски, општината има подготвено проект со кој се очекува во текот на наредната година сите градинки во Бутел да бидат комплетно реконструирани и уредени. Исто така, до завршувањето на градоначалничкиот мандат, предвидена е изградба на нова детска градинка, потенцира Смилевски. Денес ќе имаме голема чест, ние како општина да отвориме, тоест да реновираме една градинка на територија на општина Бутел која што е изградена пред 25 години. Инвестицијата е на општина Бутел, идејата е на градинката Бутел. Со тоа инвестиравме 1 600 000 денари за да може јаслите во населбата Бутел да изгледаат прекрасно како што и ќе имате можност да ги видите. Со тоа се надевам дека претставува еден основен мотив на нас како општина да ги дореновираме и останатите градинки, кои што мислам 2019 ќе биде година каде што сите деца во општина Бутел ќе идат во убави средени градинки. Пелените, влажните марамчиња и детската козметика за сите деца во градинката се донација од Алкалоид Скопје. Позитивен пример кој општинарите очекуваат дека ќе го следат и останатите компании.